Кина планира мегапроект што би го поврзало Егејското море со Дунав преку Вардар и Морава. Проект тежок $17 милиарди со огромни економски, но и геополитички последици. Каде е Македонија во сето ова? Кина повторно го активира стариот сон за поврзување на Медитеранот со Дунав. Планот е преку систем на канали, следејќи ги реките Вардар и Морава, да создаде нов европски воден пат за кинеска стока, што би го скратил транспортниот пат за речиси 1000 километри. Проектот е дел од глобалната иницијатива Еден појас, еден пат и се проценува на околу $17 милиарди. Почетната точка би било грчкото пристаниште во Солун, од каде трасата би минувала низ Македонија, потоа преку Србија и би се споила со Дунав. Студиите за изводливост изработени од кинеската компанија China Zhenhua Groups покажува дека проектот е технички можен, но бара огромни инженерски зафати, длабинско ископување, проширување на коритата и изградба на сосема нови делови од каналот. Проектот носи сериозни геополитички последици. Турција отворено се спротивставува бидејќи новиот канал би го заобиколил Босфорот и Дарданелите и би ја намалил нејзината стратешка улога. Грција пак би добила силна позиција како нов логистички центар во регионот. Во исто време, Кина би добила директно копнено речен пристап до срцето на Европа. Ова не е само инфраструктурен, туку и стратешки проект. Тој ја менува трговската карта на Европа и ја зголемува зависноста на Балканот од кинески капитал. Прашањето е кој ќе ја плаќа цената, а кој ќе ја земе добивката. Освен економските, проектот носи и сериозни еколошки ризици. Прекројување на речните корита, уништување на живеалиштата, можни преселување на население и долгорочни последици врз водните ресурси. Дополнително станува нејасно како ваков потфат ќе се вклопи во европските стандарди, имајќи предвид дека Македонија и Србија се земји кандидати за членство во ЕУ. И тука доаѓаме до клучното прашање: што добива Македонија? Иако географски е централна точка на трасата, за сега нема јасни гаранции за конкретни економски бенефити. Земјата повторно се третира како транзитна зона, коридор за туѓи интереси. Историјата покажува дека Македонија често плаќа висока цена за големи регионални проекти, а добивката завршува надвор од нејзините граници. Мегапроектот што треба да го спои Егеот со Дунав може да ја смени трговската карта на Европа. Но за Македонија останува отворено прашањето: дали конечно ќе биде фактор што одлучува или повторно само колатерална штета во туѓа геополитичка пресметка.